2 јануари 2018 година, прва временска метео прогноза на Метео Велес за оваа година. Неубаво време во овие делови од европскиот континент: Франција, Германија, Швајцарија и Англија, значи многу нестабилно време, со силни ветришта, некаде ветриштата ќе достигнат и над 130 километри на час. Значи, такво ќе биде времето во овие делови од европскиот континент. Еве, убаво може да се види дека некаде е ставено и црвен аларм. Во Швајцарија, делови од Франција и во западниот дел и јужниот дел на Германија. Ете, убаво може да се види, таму ќе има многу, многу силни ветришта. Што се однесува за Македонија, во вторник, попладневните вечерните часови кон среда и среда попладневните вечерните часови кон четврток, на повисоките места снег, пониските микс снег, дожд и засилен ветер долж повардарието. Од петок стабилно време и еве може да се види какви температури ќе има. Значи, пролет во зимо. Ете, такво ќе биде времето во наредните денови.